За неполни 3 месеци забранети над 250 веб страници за нелегално коцкање. Дополнително до крајот на август ќе се затворат уште 50 на интернет страници кои немаат лиценца, најави министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Државата им зададе сериозен удар на нелегалните интернет коцкарници кои се шират со пандемиски размери. Праксата покажува дека добар дел се малолетници кои за да можат да играт ги користат документите на родителите, пошто стануваат лесна мета за кражба на лични податоци, но и празнење на банкарските сметки. Очекувам дека нови 50 до крајот на месецот исто така ќе забраниме и продолжуваме понатаму за да ја заштитиме младината од овие предатори на интернет кои што сакаат да ги украдат податоците на граѓаните, да ги злоупотребат сметките, банкарските картички и личните податоци. Така што мислам дека оваа акција е доста успешна. Секако ќе постојат начини да тие се обидуваат да ги изиграат законите, но внимателно ја следиме ситуацијата и мислам дека реагираме на време. Министерот Андоновски го коментираше и извештајот на Државниот завод за ревизија посебно за системот ИПР во кој влегува и исплатата на платите. Тој посочи дека во изминатите 2 години системот не функционирал, но веќе се работи на надминување на недостатоците, со што ќе се понуди поголема сигурност и достапност на сите институции кои се надвор од службата за општи и заеднички работи. Андоновски во Свети Николе присуствуваше на отварање на центар за услуги, каде граѓаните ќе имат поголема достапност до електронските услуги, без да одат од една до друга институција. Сите странки не мора да одат по другите институции за да вадат различни документи. Значи може да дојдат во ново отворената канцеларија и да се извадат тука многу документи од типот на М1, М2 од Агенција за вработување, државјанство, листа за стаж и многу други услуги што ги нудат државните органи во Република Македонија. Се планира до крајот на летото да бидат отворени центри за услуги уште во 3 други градови, од планираните 10 за оваа година.